Иако преговорите за спојување на Нисан и Хонда пропаднаа, двете автомобилски велесили не престанаа да соработуваат. Темите се од порано познати, но една се крие од очите и ушите на јавноста. Можноста нивните водечки спортски автомобили NSX и GTR да имаат заеднички гени. И двата направени со филигранска прецизност и инженерско совршенство, тие, иако се различен карактер, имаат идентична задача: да воодушеват секого. Затоа и не треба да биде изненадување ако делат некои механички нешта, посебно платформата. Дека тоа може да се случи се разбра од американската филијала на Нисан, чиј претседател, потврдувајќи го враќањето на суперавтомобилот, искажа оптимизам по тоа прашање. Секако, многу опции се отворени, но едно ќе биде сигурно: идните NSX и GTR ќе бидат електрични.